Црвенило и осип по кожата, отоци на лицето, затнат нос, чувство на чешање во носот и грлото се само некои од симптомите предизвикани од алергија на храна. Нутритивните алергии, како што велат лекарите, не знаат за временски период, ама се најзачестени во детството. Најдоминантни алергени во првите 3 години од животот се јајца, млеко, пченица, месо, риба, цитруси, јатки и уште многу други намирници, велат лекарите. Тие може да се јават во било кој период од животот. Пример, може да се развие алергија и на одредена храна што досега сме ја конзумирале, но сепак особено чести се во детството. Кога зборуваме за нутритивните алергии, доминантни алергени во првите 3 години од животот се млеко, јајца, особено белката, месо, риба, морски плодови, цитруси, шумски плодови, јатки, кикирики, соја, јагоди, домати, чоколадо, пченица и други житарици и така натаму. Манифестацијата може да биде во вид на брз алергиски одговор до 1 час од консумацијата на храната или задоцната реакција може и до 24 часа и после 24 часа од внесот на храната. Најчестите симптоми се генерализирано црвенило и осип по кожата, отоци на лицето, на очните капаци, устата, дланките, затнат нос, бистар секрет од носот, секрет од очите, србеж на очите, на носот, кожата, чувство на чешање во грлото и устната празнина, па болка во стомакот, диареја и така натаму. Нутритивните алергии може да предизвикаат и отежнато дишење или гушење, и затоа утврдувањето и докажувањето на алергенот е од исклучителна важност, сметаат лекарите. Кај потешките манифестации ќе видиме дури и гушење, кашлица, отежнато дишење и глад за воздух. Еден од првите чекори во лекувањето на нутритивните алергии е избегнување на причинителот, поради што утврдувањето и докажувањето на алергенот е од исклучителна важност. Соодветни алерголошки исследувања се со земање на крв за детекција на специфични ИГ антитела или кожни прик тестови кои се изведуваат со тестирање со внес на мали количини од испитуваните алергени под површината на кожата, на внатрешната страна на подлактиците и после одреден временски интервал се отчитуваат резултатите. Добрата вест е дека со созревањето на имунолошкиот систем, голем процент од нутритивните алергии се надминуваат најпрво до 3-та година, потоа на 7 годишна возраст, па пубертетот, а кај мал процент истите ќе останат и доживотно, велат лекарите.